Климатските промени се едни од најголемите причинители за катастрофалните пожари, кои години наназад прават пустош на природните ресурси во земјава. Податоци на експертите покажуваат дека Западен Балкан е еден од најпогодените региони во Европа од пожари, но е потребна поголема соработка. Тоа го предвидува програмата за управување со пожари на ниво на предел во Западен Балкан, која подразбира регионална поддршка на градовите во справување со пожарите. Преку програмата и преку резултатите што ни ги дава програмата, да го направиме преминот од супресија во превенција. Она што на нас навистина ни недостасува е подигање на јавната свест и работење со локалното население во руралните средини. Освен климатските промени, еден од најгорливите проблеми е и напуштањето на селата низ земјава, чии површини остануваат необработени и се потенцијална опасност за пожарите. Земјиштата таму остануваат запуштени, необработувани, на тие места се акумулира голема количина на горлив материјал и потоа кога ќе дојде до некој ризик фактор, значи тие стануваат практично искра која што многу брзо се шири. Треба да се интегрираат грмушки дрвја во земјоделски предели, како и одржливо пасење, за да се намали запалливиот материјал. Инаку, податоците на Европскиот информативен систем за шумски пожари покажуваат дека земјава во 2024 и 2025 година загубила 12,5% од своето национално шумско богатство како последица од пожарите, кога изгореле 126.000 хектари шумска површина.